Почитувани гледачи, ви посакувам добре дојде во ова најново издание на емисијата Очи во очи заедно со мене Огнен Јанески. Апелациониот суд по одржани јавни и нејавни седници во однос на жалбите на осомничените за 27 април кои се жалеа на одлуката на кривичниот суд да им биде продолжен притворот за уште 30 дена, донел одлуки и на 6 лица им го укинал притворот и го заменил со куќен притвор и одземање на пасошот. Од притвор излегува пратеникот Любен Арнаудов, организаторите на протестите за заедничка Македонија, Борис Дамовски и Богдан Илиевски Бетмен, Јане Ченто, Оливер Радулов и Иван Цветановски. Апелација не ги прифатила жалбите на поранешниот министер за внатрешни работи Митко Чавков, кој останува во притвор и уште четворица осомничени, Горан Чангеловски, Сашо Марковски, Илија Славевски и Вилијам Михајловски. Одбиена е и жалбата на пратеникот Јохан Трчуловски, кој останува во куќен притвор. Денеска апелација ги разгледува и жалбите на пратеникот Сашо Василевски, Душко Лазаров, Горан Ѓошевски и Митко Пешов. Тоа е темата за со информациите за која што ќе разговараме во текот на денешното издание 02-60-91-924 и 02-60-91-925. Се разбира, може да ни пишувате и пораки и коментари на фан страницата на Facebook, мој термин очи во очи. Доколку имаме некој на линија, јас би одел веднаш со вклучување режија. Добар ден. Да, ве слушам, повелете. И јас те слушам. Повелете. Ова како почнало овде мириса на еден по еден дека ќе добијат слобода. Не само кучен притвор, не и слобода. Пошто толку беше на оштрена работата дека ќе бидат затворени и ќе одговараат пред судот за кривичните дела. Ова сега со жалби, со молби, со едно, со друго, се уситнува и ќе дојде на крај на нула. Така мириса барем. Так. Колку се заканува дека ќе видат, ќе стосат одговорност за направените дела, ама ништо. Што значи, ни даваат повод да почнеме да се организираме и кој што сакаме да правиме, кој може да краде, нека краде, кој може да лаже, нека лаже, кој може да убива, нека убива. И тоа е живот сега наш во Македонија. Поздрав до тебе и до сите во канал 24. Благодарам многу за јавувањето. Поздрав и до вас и вам се убаво. Дали имаме некој на линија, повелете? Да, добар ден. Добар ден, ве слушам, повелете. Поздрав до тебе и до телевизија 24. И до вас исто, повелете. Три минути, имаме на дегресија од Сиена. Сакам да те упата. Ајде. На господинот Васил. Добро. Од Ѓорче Петров, кој ми вчера прозва и искрено ти кажам, дури вреѓа, Сајкан. Сајкан е наврда. И кажува таму неписменјак, тој е ваков, тој е таков. Јас би те замолил тебе. Добро. Да му го дадиш бројот телефонот мој. Добро. Да се слушаме ние со него, да размениме мислење. Добро. Привеќе, јас сум човек со големо сваќање и разбирање. Не сакам да се расправаме или да кажам. Так. Јас не знам со што јас сум го навредил него, или со што не знам искра. Да кажам, еве, ти ме следиш, ме прати, да. Дали сум навредил некого, до сега не сум навредил никого. А, мислам, човеков, не, јас го знам дека Ѓорче Петров Васил, уше во Шаја Револуција, кореме, јас го знам кој е тој човек, али ако има нешто против мене, дај му телефон да се слушате ме и да ми каже во очи остолом, не, мислам, не е та должна публиката на Република Македонија да слуша глупости. Ке оставите не, сега, тоа... пред да се исклучите, откако ќе си го кажете мислењето, ќе оставите број во режијата. Доколку се јави господинот, ќе му го пренесат од режијата бројот. Важи. Повелете, ајде. Е, сега за темава, ајде. Овде, да ти кажам право, стручността моја, не може никој да ми ја одземи. Овде се гледа дека некоја игра се игра со Арнудов, со Дамовски, со Илиевски, со другите. Прво и основно, во кривичниот закон не пишува колку ќе бидат во притвор и како ќе бидат во притвор, али кога за себе ќе во притвор, тие мора да изедат на суд. Мора да се докажи она зашто биле во притвор. Јас тука на судот го видувам затоа што тој ги држал 3 месеци или 4 месеци во притвор. Ајде сега нека го докажат делото зашто биле во притвор. Пошто тука имаме терористичко организирање на уривање во собрание. Е сега, на тој начин, ако судот има цврсти докази, нека го докажи, а јас без докази ќе ги докажам дека
сите тие тројца како организатори кривичниот закон ги гони. Организатори. Затоа што при демонстрациите тие не обезбедиле обезбедување за ненасилно правење зулуми во собрание. Тоа се работи и на утакмици, и на прослави. Мора да имаш своја обезбедување. Се разбериме. Тука е, тоа е едно кривично дело што тие како водачи и организатори на демонстрантите требало сега да се изречи казната, дали било месец, пет месеци, година, година, да градам, да му се изречи казна, за да ние се докажеме дека веќе во судството почнуваме да функционираме како што треба. Оти судство, не знам како е ова, мене ме зачудува ова одлогувачување на сите процеси, гледаме дека веќе две години процесите ги влечат. Немаме, ние названи, една названична одлука имаме само на тие условни пресуди и на Шчеринска тој што е нападна, тие се две пресуди. Али тука се X кривични дела кои што треба да се на некој начин рачистат и на овие граѓани на Република Македонија му се даде на некој начин за право да видат дека веќе почнало да функционира во Република Македонија обвинителството и судството. Јас не знам, искрено ви кажам, мене ме зачудува овој начин на судството што го работи, онда јас не викам ништо лошо за луѓето, мене не прави ништо лошо, али на државата и не прави лошо. Так, добро. Затоа, онда кога ги пушат сите од притвор и никому ништо. Благодарам многу за јавувањето. Поздрав до вас. Гоце на Фейсбук ни пишува, вели: Добар ден, Огнен. Ова испадна по она народната, се тресеше гората, се роди глушец. Поздрав. Добар ден, дали имаме некој на линија? Добар ден. Ве слушам, повелете. Огнен, поздрав за те. Поздрав и до вас, повелете. Јас се јавив за да кажам дека сега знам дека ништо не знам. Зошто е тоа така? Вака, обвинети за тероризам, такво е обвинението, нели? Ставени во притвор. Сега пуштени од притвор после 3 месеци, како тоа ќе му даде. Не знаеме ние како ние можеме да нагаѓаме сега што се случува. Луѓето дали изјави и дали кажале кој е лидер, кој е водич на целата оваа работа. Дали луѓето се нагодиле со судиите за да имаат поблаги казни, да си кажат све што треба да се каже, нивните изјави да бидат како веродостојни утре присудењето земени за против лидерите на сетоа и така натаму и така натаму. Не смееме да пребрзуваме со донесување на заклучици кои што само можат да штетат на општото расположение во Македонија. Знаеш како, ако некој го пуштиле од притвор, не значи дека тој веќе готово обвинението му е укината. Напротив, им ги озеле пасошите и куќен притвор се заработиле луѓево. Како понатаму ќе се одвиваат работите, ќе видиме да почне еднаш судскиот процес, па понатаму може да дискутираме за вакви или онакви одлуки. Се што е преурането не е добро за граѓаните. Ти благодарам, Оле. Благодарам многу за јавувањето. Поздрав до вас. Следен на линија, повелете. Добар ден. Ало, добар ден. Ве слушам, повелете. Денешната одлука на судот ја поздравувам. Овие луѓе не треба да бидат во притвор. Добро. Оние прават туристи сега седат во парламент, како што е презаслот на парламентот. Така, мислам дека овие ќе се докаже на суд дека не се ништо виновни. И толку ќе ми до тоа. Поздрав са. Поздрав и до вас. Благодарам за јавувањето. Следен на линија, повелете. Ало, добар ден. Да. Огнен, јас имам некое мислење што се разликува од другите. Ајде. Не знам зошто. Ама, бидејќи во Македонија, све што ни се случува, се од надвор. Ни кажуваат што да правиме и како да правиме. Се плашам дека ова ујдрума со овие луѓе да не е и пак од надвор. Затоа што собранието не може да работи. Све е стопирано. Синоќа го слушавме господинот Мицковски. И по неговото излагање се гледа дека они немат намера да се вратат назад. И имам чувство дека тоа се прави по барање од ВМРО, ако сакате да се продолжи работата и реформите, ако ги бара Европа тие реформи. Мислам дека тоа све од надвор е сервирано. Добро. Нашиот народ го гледаме по други телевизии, се јавува, кукаме, плачеме, те за името, те крив е Заев, крив е овој, крив е оној.
Ја мислам за сме, све сме влезени во некоја шема светска и сега сме ние на ред да си ги решат замислените желби нивни. Так. Например, ќе бидам готова, завршувам. Например, Србија беше крива за нешто? Не беше. Нападната беше? Да. Па Сирија, па други држави. Јас мислам дека Америка, Германија, ќе кажам отворено, Европа, си има свој план и ние не можеме да сватиме дека и Свети Петер да беше, Боже, прости ми, и, за премиер, и сите работи ќе не се случува. Имам такво чувство, имам некое искуство и може не сум во право, ама паметот до таму ми доаѓа. Так, добро. И сега што ќе биде, Бог да ни е напомош. Луѓево само се караме, те на ова телевизија, те на она, ми е жал, стварно, многу ми е жал. Моите дедовци, прадедовци, 912-та се дојдени бегани од Серес. Така. И многу добро им ја знам приказнати. Сега кога зборувам, мене душава ми плаче. Ама, ние сме мали. Едноставно, секојаш сме биле под притисок, затоа што сме едноставно мали. Немаме ни војска, немаме ни авиони, немаме ништо. Што да правим? Так. Не знам дали треба да се покориме. Не ми се допаѓа тој збор. Ама од друга страна, стварно сме ставени во шише. И многу е тешко. Ви благодарам. Благодарам за јавувањето. Поздрав до вас и убав ден. Ана на Фейсбук ни пишува, вели, добар ден, значи колиш бесиш, се едно, значи особено народот може што да прави, што да прави, колиш бесиш, крадеш, терај, се е простено, завршува Ана. Додека пак Трајче ни пишува, господине Огнен, се чие право е да се јавува вашата ценета и почитувана емисија. Сепак редно е баба Божа, полицајецот од Битола, Љупче, да ги не ги набројувам повеќе, да остават простори за другите гледачи кои сакаат да се јават, а притворените ќе ги судат и секако ќе си одговараат и ќе си лежат. Завршува Трајче. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Васил Ѓорче Петров. Поздрав до вас. Се надоврзувам на коментарот на Трајче и сакам да му одговорам на господинот Аспарух, дека токму тоа е тоа што јас се јавувам и го навредувам за да прекини секој ден тој, таа првата господја што се жали дека е болна од Алцхеймер и уште неколку кои што секој ден, буквално секој ден се јавуваат, се најпаметните луѓе во Македонија и ја расипуваат емисијата која е многу гледана и која што многу луѓе не може да добијат број. И јас, ево и денес ви докажав, немој да не прекинуваш, не. Дека можам да ве добијам буквално секој ден, не прв и втор, зашто прв и втор се бира во период кога емисијата уште не е почната, и таа не е почната, и аз парок, и таа првата која што се јавува, се јавува секој ден, пред да почне емисијата и не ја знаат темата, не знаат за што ќе зборуваат во емисијата, а се јавуваат и сакаат да бидат во центар на внимание во Македонија. Не се заслужни да ја расипуваат емисијата. Добро. И мојата причина е токму тоа што се јавувам. Со господинот Аспарух нити сакам да контактирам, нити имам намера да го слушам на телевизија, а се јавува во сите могучи емисии како најпаметниот човек на Република Македонија. Тој го остави толку својот број, така што ако сакате може од режијата да ви го дадат сега. Јас ви кажав дека немам намера да разговарам со него, сум нека прекини малце, нека одмори. Знаеш колку убаво е кога одмараат и тој и таа првата и уште неколку мена, кој што секој ден ја расипуваат емисијата. Добро. Тоа е причината за која што се јавува. Наше е да пренесеме. Благодарам за јавувањето, поздрав до вас. Ви посакувам убав ден. А што се однесува пак до коментарите кои што ги имат гледачите испратено на фан страницата на Facebook, Владимир пишува, вели: мислам дека ова е голем срам за Република Македонија. Ако може вака да се манипулира со притворите и пресудите, тоа значи дека ние немаме капацитет за држава и воопшто. Треба да се укине и судството, и затворите, завршува Владимир во пишувањето. А Јована пак пишува, вели: се зема изјава од истражен судија, се определува нова мерка за обезбедување нивно присуство во судското рочиште. Оттаму ја поздравувам одлуката на апелација, почнавме да личиме на правна држава. Жалам што слушам жедни за крв, ПС, Чавков, Василевски и Муковски. Дебело ќе одговарат со изјавите на останатите. Поздрав. Поздрав и до вас, Јована. Дали имаме некој на линија, повелете? Да, добар ден. Добар ден, се јавам од Кисело. Поздрав до вас, повелете. Секој ден слушам едно исто. Името не го даваме, двојазичност. Пензионериве секој ден се јавуваат,
и слушам и ги слушам. Mm-hmm. Дали не е по-добро да го вратиме Груевски, mm-hmm. па да почне поново да не краде до безкрај, до безкрај. Името нема да го даваме, ќе вадиме бугарски пасоши, ќе останеме без македонци и така ќе се заврши ова Македонија. Јас предлагам, дај да работиме еднаш за секогаш, секој што украл во ова земја треба да одговараве, да им е биде јасно новија криминалци што се шетат слободни. Пустошна правија во држава. Пустошна правија во држава. Ова е страм што се јавува пензионери што бранат проклетници. Тие не се ни македонци, ни ништо не се. Они се еден тип апаш до апаш. И да браниш такво нешто, мора да си роб на тој апаш. Mm-hmm. Биди ми поздравен, Роген, те ценам како новинар и поздрав. Благодарам многу. Поздрав и до вас и почитување. Невенка ни пишува, Огнен, ова не е на темата, но многу сум изнервирана. Вчера во паркот, жена борец, пензионерите собираат подписи. Јас не се согласив со нивната акција и ми се заканија. Ке видите наскоро вие издајци. Што ке видам? А тие? Наскоро ке видиш. Народот ке ви пресуди. Поздрав, Невенка. Поздрав и до вас, Невенка, и многу ми е жал што сте имале ваква непријатна ситуација. Сашо Р. пак пишува, вели, се сложувам со тој младиот дечко што се јави. Луѓето ќе бидат судени, а сега имаат домашен притвор и одземени пасоши. Судот на крај ќе им пресуди како во секоја правна држава, завршува Сашо Р. Добар ден. Добар ден. Да, ве слушам, повелете. Добар ден. Добар ден. Не би требало да се мешам, Огнен, во твојот избор на програмската схема. Добро. Меѓутоа сакам да сугерирам. Ајде. Нешто, бидејќи сум многу лута. Ајде. И ова емисија очи во очи, мислам дека треба да се ограничи. Добро. И јас не сакам многу да се мешам, чиста моја сугестија. Ако слободно. Нека биде нашите две минути да речам, за да биде поразнолика и повеќе гледачи да може да се јават, бидејќи јас одамна не можам да добијам. Mm-hmm. Конкретно за темата, ајде, мислам многу гледачи ги мешат поимите, обвинети, употребуваат израз обвинети, так, а практично сите се досега осомничени. Така. Значи, обвинителството сигурно многу добро знае, па и судот, зошто ги ослободи од притвор Арнаудов, Дамовски и Лиевски. Mm-hmm. Не најверојатно знае, него 100% знаат, бидејќи истрагата привршува и чекаме обвинение. И јас очекувам не само да бидат казнети посочените, мене многу ме интересира организаторот. Mm-hmm. Ние завлакно избегнавме граѓанска војна и тоа треба mm-hmm. да му биде секому јасно. Да. Инаку многу ми е криво што не добив денеска, не можев да добијам. Сакав за Вардар нешто да кажам за коритото, меѓутоа не сакам да одземам време. Ке имаме, мислам, простор за таа тема, повторно ќе се отвори. Добро, тогаш многу благодарам, да не одземам време на други. Прекрасни сте, мислам, на вистина, ти ни влегуваш во нашите домови, сакаме да гледаме и затоа мислам дека треба повеќе мина. Поздрав, пријатен ден. Поздрав и до вас. Благодарам за јавувањето. Искрено, иако со многу тешки напори, се уште работам на некакво решение на кое што ќе може да се задоволат сите страни на гледачите, а при тоа да ги почитуваме принципите на демократијата. И кога ќе го имам тоа, ќе го споделам со вас, иако не е воопшто лесно. Тоа веќе долго трае, само се надам дека нема да трае колку спорот за името. Настрана шегата. Сашо Сани пишува на Facebook, вели, со сигурност се знае дека преку 10.000 граѓани влегле и излегле тој ден во собранието. Зошто и како само овие луѓе се одбрани да одат во притвор? Никој да не мисли дека се случајно одбрани. Како никој од овие што сега се бунат, зошто овие луѓе се пратени во куќен притвор, не се бунеа кога Зоран Верушевски беше ослободен, а беше клучен сведок во сите афери, завршува Сашо С. Владимир пак продолжува. Вели, со ослободувањето на притворените терористи од затвор во куќен притвор и во иднина да се ослободат целосно од нивната одговорност на слобода да бидат. Со ова ВМРО го уценува СДСМ за да влезат пратениците во парламентот да работат, да ги донесат тие закони со двотретинско мнозинство и да се овозможат реформите кои ги бара Европската унија од планот 369. И после ВМРО да му се смее на СДСМ и да го дигне народот против СДСМ за да дојде пак на власт, завршува Владимир. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Па со последниот да некаде и се сложувам. Mm-hmm. Па ова е навистина еден чекор, изчекор напред, се за да се релаксират, мислам, односите помеѓу mm-hmm.
ВМРО и СДСМ, и мислам и владеачката партија. Меѓутоа притвор е притвор и не е ништо пресудено со приторот, едноставно ти ќе се изгледат на редовен суд. Меѓутоа вака од слобода може да му се придружат на оние двајцата на тие солунските браќа. Што се е таму, што беа во притвор во Солун, што беа фатени во многу лесно може да стигнат до таму, така да ова и не е нека мерка, мислам, конструктивна за таа работа. Не сум за тоа некој да се држи во притвор ако има доста податоци за тоа дека не е во, мислам, дека е невин. Меѓутоа овие очигледно не се невини, а дури се размислува и за Муковски и за овај другиот пратеник и тие да бидат ослободени, така барем слушнал во вестите. Так. Така да не знам, та тие навистина направија кривично дело со тоа што ги отворија вратите и што ја пуштија толпата натре во собранието, кое што нормално беше командовано, на двори направи оно што направи. Изврши обиди за убиство неколку, така да ми се чини, не знам што би можел да кажам за ова работа, колку е ова работа добра или не добра за нашата демократија, ама по моје луѓето не се осудени, треба допрво да излезат на суд. Од кај ќе излезат? Дали од дома, дали од Грција, дали од од шутка, не е битно. Тие се само обвинети, мислам, има обвинение против нив, а не се осудени, така да едно и друго не би требало да се меша. Горет. А тој што критикува дека некој се јавува секој ден, па и тој се јавува секој ден. Ништо помалку и тој не се јавува, и то се каде. Добро. Важно слушам и јас ги пратам ова емисија и јас сум тука, не е битно. Така да не е во право човекот. Добро. Нека размисли малце под лабого. То што е кивен на некој и што не сака да го слуша, па нека си го изгласи телевизора, нека мени станица таму. Так. Има и песнички на некој телевизија, може да си слуша нешто. Има турски серии. Што сака може да го. Ворет. Толку од мене. Благодарам за. Поздрав до вас и благодарам за јавувањето. Дали имаме некој следен на линија, повелете? Ало. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Поздрав Огне до тебе. Благодарам. До емисијата. Поздрав и до вас, повелете. Сакам да се надоврзам на претходниот гледач. Повелете. За поврска прво со јавувањето за господинот Аспарух и за овој Дьорче. Значи, господинот Аспарух е компетентна личност и без него емисијава нема да биде интересна и го повикувам и понатаму да се јавува. Добро. Да го дава неговото мислење, а тој господин, он малце нека одмори, пошто и тој се јавува сегде по сите емисији. Так, добро. Ајде за темата. За темата, господава што се пуштени, си пропејале што си пропејале и доволно им е тамо, сега малце дома нека одморат и постапката ќе си продолжи понатаму. Добро. Благодарам. Благодарам за јавувањето. Поздрав до вас. Дали имаме некој следен на линија, повелете? Добар ден. Добар ден, ве слушам. Одни на прв пат се јавувам од Велес. Мило ми е, поздрав до Велес, повелете. Мене ме интересира, сите организатори што беа по градојве низ цел свет, добро, дали, кога ги притворија, дали ги ослободија одба? За... Значи, тие се организира нешто клучно што се работи. Воа се работи клучно директно во собрание. Никој не ги нарече терористи, туку они сами се нарекуваат терористи. И завоеја браниме Македонија. Од кога бранеа? Кој имаше натре во собранието? Дали беа од Сирија, од Палестина или од кој? Беа лично наши луѓе. Шо бараа натре да ги ослободат и да ги пуштат во упат, како се леѓи да ми простиш? Они имаше доста повреди, нарочно го повредија главниот човек што беше избран за премиер. Па народ го избра за премиер, народ го онади. Што сакаа насила они да преземат па власта?
Тако закон, ја не мислам индисија судов што ги ослободи од притвор. Те беше директно да им се суди за организирање на, на протест, за организирање за некои работи, не се ослободија така, лесно. Добро. От и цела Македонија, цела Европа, ја баш, да ти кажам, тога бев у Франција. Имам таму черки, бев нарогости и цела, цел народ што не познава, вика ја зак да врие. Вака ли Македонија работи? От кои терористи се, от кој народ Македонија се брани? Никој ни ги нападна острана, ни ништо. Србија се организираше, сите беа затворени протестот. Бугарија исто така. Молим те, ова не ми се бендисли. Судот нека си работи правилно, али овде ке има некој, да ми простиш на изразот, некој мучки, што се работи, што го каже еден. Изда се договори, вика партија и сега, за да се учествува у собрание, па им попуштаат. Нема попуштаје на, на тој што направил зло. Нарочно тие двајцата. Немој сега заедно, другите и Вуковски, Вуковски што ги пуштија, нарочно па не били криви. Добро, да не одзивам време на другите. Благодарам на слушувањето, пријатно. Поздрав до вас, благодарам за јавувањето, ви посакувам убав ден. Ристо Л на Фейсбук ни пишува вели чести 21. февруари, светски ден на мајчиниот јазик. Во државава се е така поврзано, што не му се гледа крајот на незаконието, завршува Ристо. Клара пак ни пишува, таа вели, мислам дека со тоа и ќе завршиме со оглед на тоа дека сме на крајот на емисијата. Од притвор дома, од дома на слобода. Нема правда, нема мир, кратко изјавува Клара. И Владимир за крај само да прочитам, вели познавам луѓе кои беа 33 месеци притвор, без обвинение и осудени на 6 години затвор, без основа ни за обвинение ни пресуда, а овие видовме сите што правеа, а за жал, во оваа држава правда исто како да нема, завршува Владимир. Тоа е тоа што се однесува до денешното издание на Очи во очи емисијата, од која што ви посакувам пријатно попладне и останете со телевизија 24, следува дневникот во 17 часот со колегата Един Хајдар Пашич, а вие и јас се гледаме во утрешното издание прво на Во тек, а потоа на Очи во очи. Пријатно.